сега е време за нашите следни гости. Тоа ни се двајца представници од Друштвото на македонско-јапонско пријателство. Добро јутро, драги гости, добро ни дојдовте и колку што разбрав, одбележувате славите 35 години постоење. Да. Добро утро. Добро утро. Точно така. Утре се навршуваат точно 35 години од кога е формирано ова друштво за пријателство меѓу Јапонија и Македонија. И мислам дека тоа е прво друштво во Македонија кое што е формирано на оваа основа. Потоа се формира уште многу други. Но вие сте си првите, така. Ви благодарам, Ирена, продолжи си со разговор. Благодарам, Искра. Редно е да ги представиме и нашите утрински втори гости ова утро. Веднаш до мене професор доктор Јован Лазарев, подпредседател на Друштвото за македонско-јапонско пријателство и соработка од Скопје, и господинот Игор Сековски, кој што е член на надзорниот одбор на Друштвото на македонско-јапонско пријателство и соработка од Скопје. Ви благодарам што сте ова утро наши гости. Најпрво би сакала да ви го честитам овој на вистина голем јубилеј, 35 години, секоја чест постоење. Кажавте дека утре е прославата, утре е годишнината, ќе зборуваме малку подоцна и за настанот. Сега, професоре Лазарев, би сакала со вас околу историјатот на друштвото, околу почетоците и самата идеја како е формирано и настанато ова друштво. Најпрво благодарам на поканата, еве што имаме можност денеска на гледачите на Алфа телевизија да го презентираме ова наше друштво и неговата активност. Значи, идејата за формирање на друштвото потекна од една позната личност, тогаш министер во владата на Клюсев за информации, така се викаше тоа министерство, господинот Мартин Терневски, кој што претходно беше новинар и ваш колега, известител од Австралија. И таа идеја ја слушнавме сите ние и многу брзо ја претворивме, значи, во формирање на друштво. Друштвото се формираше точно на 26 април 1990 година во просториите на тогашниот туристички сојуз на Скопје, чиј секретар беше познатиот Џоко Доневски и кој не ги отстапи просториите за прво време таму и да работиме. За прв председател беше избран професор доктор Коста Балабанов, кој што даде голем придонес за развојот на ова друштво и кој беше 30 години председател на ова друштво. Тогаш професорот Димче Петровски од ИЗИС, Институт за сеизмолошки истражувања, беше подпредседател и вашиот колега Љубимир Гајдов беше друг подпредседател, а секретар беше познатата пианистка професорка Снежана Пановска, која денеска живее во Сингапур, нели? Така и се формираше друштво од извршен одбор од 15 луѓе, надзорен одбор од тројца, и тоа функционираше 35 години, се разбира, се држаа многу собранија, се освежуваше, нови луѓе влегуваа во извршниот одбор и за целото ова време имавме навистина голема активност. Да. Кои ви беа активностите, главните активности ни со овие 35 години? Која е основната цел на вашето друштво? Најпрво, бидејќи Јапонија не ја призна Македонија веднаш, толку ја призна после признавањето на Соединетите Американски држави. Тие неколку месеци потоа ја призна и не отворија веднаш амбасада во Скопје, туку беше покривана од амбасадата во Белград, а потоа и продолжи од амбасадата во Австрија. Но овде, со помош нивна, формиравме еден јапонски информативен центар и добивме убави простории спротив владата денеска, нели, кои што функционираат скоро 30 на години, и тоа беше јапонскиот не само центар, туку фактички и застапништво на некој начин, а потоа професорот Балабанов го избра и за почесен конзул. Да. Така што тоа беше и фактички политичките врски беа преку тоа друштво, информативен центар, почесен конзул, и тоа функционираше се така додека Јапонија не одлучи да
испрати амбасадор во Скопје и да отвори своја амбасада, нели? Така што во тие сите години навистина имаше голема активност. Јас неколку вака би наброел. Прво е курсот за јапонски јазик, кој го водеше една јапонка. Интересно да се каже од каде таа дојде тука. Значи, мојот ученик по карате Сашо Врбовски отиде на докторски студии во Токио. Таму се ожени со неа, работеше во Токијска банка, па работеше во Лондон. Едно 4-5 години дојде да живее во Скопје и неговата сопруга држеше курсеви, два имаше курса. Интерес за изучување на јапонскиот? Имаше два курса, имаше интересно на вистина. И тоа беше, да речеме, една така капитална работа, која што ја успешно организиравме. Потоа имаше многу други два курса за оригами, за ове правење фигури од хартија, нели? Потоа многу Еве, одат веќе и фотографии во позадина. Гледачите може да видат и дел од фотографиите кои што ги покриваат и активностите на друштвото. Организиравме, имаше концерт преполна сала, Домот на армија, кај луѓето не можеа да влезат. Па имаше еден многу интересен концерт, Владко Стефановски со еден од Јапонија, заедно одсвира, навистина еден прекрасен концерт. Па потоа изложби имаше многу, можеби колегата Игор ќе зборува повеќе за изложби, меѓутоа повторно еден куриозитет. Имаше една изложба во Сулјан организирана од бонсај. Нели? Требаше да ја отвори амбасадорот од Виена, дојден тука. Се собраа преку 2000 луѓе и тој што требаше да отвори изложбата не успеа да влезе внатре. Од што имаше многу луѓе. И така да изложбата остана неотворена, меѓутоа месец дена беше отворена и многу луѓе ја посетија. Потоа многу спортски настани кои што ги правевме тука со од џудо, од карате, од кендо. Да, тоа се спортови кои што потргнуваат токму од Јапонија, нели? Сите тие спортови тука доаѓаа јапонци, доаѓаа и така се организира навистина многу и можеби би рекол највредната работа е тоа што ние го издававме часописот Акебоно, еве кој го има овде, може да го ќе го покажеме малку подоцна кога ќе поминат фотографиите. Сите ние што бевме членови на извршен одбор пишувавме секој од својата област, од медицина, од уметност, од, не знам, култура, од сето тоа спортот, јас пишував, нели? И излегува 4 броја годишно. Најпрво ги умножувавме на фотокопир, па ги праќавме на 2000 адреси, па потоа добивме некое финансирање и го печатевме во печатница. И така да овде имаме сега укоричено за 5 годишни броеви. Ова е тешка навистина книга, ова е тоа Акебоно. За Акебоното во новата верзија сега, како што ќе излегува од сега во електронско издание, ќе ни каже Игор. Така? Во право сум, нели? Весникот, добар ден, добро утро на сите гледачи. Ви благодарам за поканата во вашето студио, телевизија Алфа. Значи, на Весникот Акебоно првпат започна со издавање 1995 година. И тој беше весник кој што се издаваше квартално, значи на секои 3 месеци. До 2010 година, значи 16 години, постојано се издаваше весникот. Од 2010 година до сега има една пауза во издавањето и ние сега како еве на 35 години јубилеј решивме да го возобновиме повторно весникот и да се издава, но не печатено, бидејќи нели современата технологија дозволува и биде уште подостапно до сите, да биде во електронска форма. Форматот го задржуваме ист, типографијата, нели логото на Акебоно, иначе на во превод значи мугрина на македонски јазик, останува ист, но ќе биде во дигитална форма. Ќе биде во 32 страни, така да секој што има контакти со Јапонија, што сака запишува за Јапонија, може да се обрати и да нели даде свој придонес во весникот, така.
Одлично. Сега би сакала да го најавиме настанот, она што ќе се случува утре по повод 35 години постоење на вашето друштво во културно-информативниот центар во 19 часот. Ова ќе биде настан од отворен тип, значи може кој сака да дојде и да земе, односно да присуствува, има доволно место и простор во културно-информативниот центар. Ќе ни кажете, професоре, малку околу програмата, што ќе имаат можност луѓето утре да видат и како ќе го одбележите роденденот? Прво, че имат можност да ја поздрават амбасадорката, која што ќе има своје обраќање, а имаме и поканети уште гости кои што не се потврдени, не можам да ги кажам кои се, бидејќи не се потврдени, нели, да не се избрзуваме. Хорот Франце Першен ќе ги отпее химните и на Јапонија, оригинална верзија, и на Македонија. Потоа ќе има краток настап хорот и ќе има две деца од средното музичко училиште кои ќе свират на клавир, тоа е уметничката програма, а председателот Оливер Карамфилски ќе поднесе и свој експозе, извештај на некој начин за работата на друштвото во целиот овој изминат период, и така ќе биде потоа едно дружење со мал коктел. Да, значи отворен настанот, може кој сака да дојде. Сега, сака малку, бидејќи и двајцата, Игор, вие таму имате завршено во Јапонија постдипломски студии. Професоре, вие сте биле неколку пати, сте ја посетиле Јапонија, земјата на изгреј сонцето, како што и насловено ова ваше списание Мугри. Јапонците важат за многу дисциплиниран народ, за многу народ кој што е посветен кон работата. Како ја доживеавте вие Јапонија како земја и што мислите дека како пример би можеле ние да земеме од оваа земја, од нивната култура и да примениме кај нас? Па, јапонската култура е насочена пред се кон општеството, кон заедницата. Не е индивидуално. Колку време живеевте таму? Јас бев 3 години, од 2000 година до 2003 година, да, пробев една година на специализација во посликарство и после запишав постдипломски студии по визуални комуникации. Така да, јапонската општа култура е насочена кон сите. Сите да бидат задоволни во средина кај што живеат и да допринесуваат за општеството. Таа дисциплина е многу очигледна според тоа во каква состојба е државата, работливост, ерновна работливост и преданост и лојалност кон институцијата која што работат и кон заедницата каде што живеат. Колку време ви беше потребно да се приспособите на животот таму во Јапонија, бидејќи таму е комплетно се различно од овде кај нас, од исхраната, да не зборувам културата, обичаите, традицијата, нешто малку да споделите околу тоа. Како ве прифатија јапонците? Па најте првиот впечаток кога ќе стигнете во Јапонија, пошто јас бев во Токио, е како се на друга планета. Ова наискрено може да кажам дека е противно се од што го гледаме овде околу нас. Брзо се навикнав на културата, на храната, исто сега ја обожувам јапонската кујна. Така да немав никакви проблеми во однос на тоа. Но може би беше на почетокот многу фасцинантно, дури и напорно, бидејќи факултетите, универзитетите кои што се во Токио се малку со време излезени надвор од централното градско подрачје, тие кампуси се направени малку на периферија, така да јас од моето место каде што живеев требаше патувам 2 часа во еден правец, возејќи се со 3 воза и еден автобус. 2 часа во еден правец, 2 часа во... Ама се е тоа организирано и предпоставувам дека не сте имале проблем, нели? Да. Какво е времето? Од прилика тамо има студени зими? Времето е нешто слично како македонската клима, со тоа што има периоди кои што се тие врнежливи периоди, по месеци и по постојано врне, што беше малку нетипично за нашата земја и малку иритира да постојано имате облачно време и голема влажност и чудно се вика земјата на изгреј сонцето, нели? Јапонија има... Па таа е отворена островска земја, отворена сите страни со море, една страна со Тихиот, една друга со Јапонското море и така е доста подложно на променливи климатски услови. Да. Професоре, вашите впечатоци и вие ми кажавте дека 3 пати сте биле во Јапонија. Како ја гледате вие оваа земја и што би можеле да земеме како пример ние кај нас? Значи, јас првиот пат бев 1985 година,
кога уште немаше информатичка технологија развиена. Да. И тоа беше еден сосема друг свет, како што каже Уште Игор, тогаш. друга планета. Меѓутоа, начинот на кој беше организирано целото општество таму, овој систем на превоз во токи, бидејќи тоа е едно голем град, значи да стигнете од една Колку страна милиона? до друга. На 30. Регионот Канто, кај што е Да. Токио, е на 30 На милиони. 30, тоа е еден круг од 50 километри. Да, И тука се Токио, Кавасаки, Йокохама, Камакура, тие сите градови се Споени. споени од еден до друг. Например, многу интересно беше влегувањето во метрото тогаш. Нели? Највпечатливо за мене беше кога одите во метро, немаш како сега картички, туку еден иде и ги цвика картите. Знаете, оние стари мали Да, картички. да. Вие од автомат го купувате, ама тој за една секунда по 3-4 ги цвикнува. Тоа е неверојатно Брзина. беше. И потоа кога го излегувате, исто он ги гледа и тоа так 100 јени доплатите, знаете. Тоа беше како оној филмот од Чарли Чаплин, Assembly Line, ако сте го гледале. Тоа е многу. Второ, кога ќе дојдете у метрото точно застанува до сантиметар каде е обележено, по четворица стојат и сега влегуваат луѓето, еднаш се преполнува. И има ше тогаш сега, не знам дали Исто, Игор исто. може да каже, млади дечки такав покрупни, кои што со бели ракавици ги туркаат патниците внатре, ќе ги истуркат, до Воспоставуваат крај ќе ред, влезат. така. Се ќе влезете во метро, ама да излезете од метрото, од вагонот кај што ќе дојде, тоа е прав пекол. Мора да се туркате, да излезете, затоа што тоа е преполно внатре. Ова зборувам за 85-та година. После 86-та, 9-та, 96-та, 99-та, кога беше, малку беше тоа релаксирано и мислам дека потоа веќе информатичката технологија и глобализацијата зазема и тамо, нели, силно влијание, така што и они полека се глобализираат сега. Иако традицијата останува традиција и тамо. Традиција, така е. Вие предпоставувам лесно се навикнавте и тамо на нивната култура, на нивните обичаи. Не ви беше многу проблем, така? Значи, моите први контакти беа приватни. Претходно доаѓаа кај мене јапонци, кои што ги сретнува по Германија, по не знам овамо тамо. И потоа ја бев приватно на 3 места. Мене ме чекаа на аеродром тројца кои меѓу себе не се познаваа. И потоа таму на аеродром направивме распоред каде јас ќе одам 20 дена, нели така. Потоа вториот пат бев по спортот и третиот пат по наука на еден симпозиум во Осака, каде што имав, нели, учествував со реферат на светска конференција. Така што трите области од моето делување, наука, спорт и приватно, ги имав прилика да едноставно ги запознам. Ви благодарам за гостувањето. Времето ни е толку. Уште еднаш честитки за овој навистина огромен јубилеј, 35 години. Уште еднаш да ги потсетиме гледачите, утре во 19 часот во културно-информативниот центар. Отворен е настанот, можете да дојдете и да присуствувате сите вие кои што сакате да почувствувате дел од јапонската култура и да се запознаете со членовите на друштвото на македонско-јапонско пријателство и соработка. Дојдете во просториите на културно-информативниот центар. Ви благодарам и на двајцата за гостувањето. Ќе има повторно можност и прилика да не бидете гости. Имаме професори и со вас многу теми што да зборуваме и секако Игор и со вас, бидејќи ова е ваша, нели, да кажем, како дополнителна активност. Вие сте си сите во своите професии. Игор, вие на факултетот за ликовна уметност, професоре, вие сте во пензија, ама сте професор, сте биле професор на Машински факултет. Ви благодарам, честитки уште еднаш и ви посакувам успешен настан утре и се гледаме во културно-информативниот центар во 19 часот. Благодарам на поканата.